Согласно препораките кои произлегоа од вчерашниот состанок на кризниот штаб во општина Виница, дел од најавените мерки за превенција од коронавирусот се спроведоа вчера во вечерните часови. Екипи на јавното комунално претпријатие Солидарност и на територијалната противпожарна единица извршија дезинфекција со растворен хлор на најфреквентните улици и локации во градот, како и на контейнерите. Синоќа се дезинфицирани улиците Враќа Миладинови, Моша Пијаде, дел од улицата Илинденска, улицата Маршал Тито, Борис Кидрич, градскиот пазар и автобуската станица. Дезинфекцијата продолжува и денес, а според најавите од директорот на јавното комунално претпријатие Солидарност Александар Трајков, градскиот пазар како и останатите збирни локации во градот ќе бидат дезинфицирани почесто. Покрај улиците паралелно се врши дезинфекцијата на сите јавни институции во општината.